Веќе не важи она клаузула, се движам, јадам помалку и се движам повеќе, ќе успеам, тоа апсолутно е битно, но не е доволно. А ние живееме во една обезогена средина која практично и мотивира. Ако вие забележите колку имаме околу нас брза храна, реклама на храна, ресторани, еден хедонизам на прејадување, уживање во тоа, каде што не се замараме со последиците, спортските активности, здравиот начин на живот, значи тоа мора да се пласира уште од најмали нозе, да се гради таа култура на здравствено образование и свесноста за себе, да не дојдеме до фаза да се гледаме како пациент со миокарден инфаркт или диабет или било што друго. Што порано, меѓутоа се многу бројни чинители. Само општествено сите заедно може да се избориме со едукација, со кампањи, со сите надлежни институции и да сватат сите индивидуи дека има помош, има решение, денеска може, значи не само со промена, веќе не важи она клаузула, се движам, јадам помалку и се движам повеќе, ќе успеам, тоа апсолутно е битно, но не е доволно. И имаме кога треба и за кого треба лекови кои многу помагаат, кои ја менуваат приказната на овие пациенти. Круг на поддршка за тежината да стане полесна.